За вашето утрешно мени, како пред јадење ви предлагаме да подготвите салата «Руска принцеза». За подготовка на ова предјадење за 4 лица, потребни ви се следниве производи. Едно пиле, 5 варени лупени јајца, 5 кисели креставички, 250 грама майонез, 3 ловорови листа, масло за јадење, сол и црн пипер. Потребното време за подготовка на ова предјадење е 60 минути. Во тенџере со вода на оган го ставаме пилето да се вари. Ги додаваме ловоровите листови. Посолуваме. Од свареното пиле ги отстренуваме коските и кожата. Месото го сечкаме на парчиња и го ставаме во длабок сад. Киселите краставички ги сечкаме на полукругови. Исечканите краставички ги додаваме во садот. И јајцата ги сечкаме на полукругови. Ги додаваме во садот. Потоа во садот го додаваме майонезот. Мешаме со лажица. Ја ставаме салатата на чинија за сервирање. Украсуваме со листови кинеска зелка и полукругови домат. Декорацијата ја завршуваме со листови влашец. За подготовка на ова предјадење, нам ни беа потребни 60 минути. Со ова јадење, ви предлагаме да се напиете квалитетно суво бело вино од сортата на грозје Ризлинг со овошна арома и карактеристична свежина и долг и суфиниш. Се служи на температура од 10 до 12 степени.